Во собранието жестока дебата, во судскиот совет разговор на неважни теми. Додека пратениците дебатираа за судбината на 5 членови на судскиот совет, тие заедно со останатите членови се држаа седница и дискутираа за теми како ажурноста на судовите и се избираа веде генерален секретар на советот. Само екс-председателката Весна Дамева, која од стручен соработник стана член на советот по предлог на поранешниот председател Стево Пендаровски, ги удостои пратениците со нејзино присуство во собранието. Останатите си тераа како и секој обичен ден. Барањето за смена на клучните членови во советот треба да биде само почеток за поттемелни реформи, кои би можеле вистински да го кренат од дното судскиот систем. Но вистински промени и реформи не се носат преку ноќ, ниту пак има реални шанси резултати да се покажат во скоро време. Потребни се тимови на ниво на сите институции, анализи и нови закони, а првиот чекор за брзи резултати е откажување на политичарите од нивно влијание врз судската власт, коментира професорот Гордан Калојџиев. Треба да се направи една цела стратегија, да се делува на многу полења, да се направат истражувања, бидејќи има, да речем, на многу фронтови, ако сака да се има резултати. Значи, брз резултат е можен само со откажување на политиката од влијание врз судството и обвинителството. Стопената доверба на граѓаните од само 2%, како и скандалозното однесување на членовите на судскиот совет во изминативе години, придонесе владата да бара начини како да закрепне кревкиот судски систем. Покрај најавените реформи во правосудството, пратеничка група на ВМРО-ДПМН поднесе интерпелација за членовите на советот кои се избрани во собрание, бидејќи не им помина извештајот за сработеното за ланската година. Дури и меѓународната заедница реагираше за нивната работа. Поради нивните скандалозни одлуки во советот, досега и делот амбасадорите откажаа соработка и прекинаа проекти наменети за македонското правосудство. Судскиот совет изминативе години работи со голем број скандали и е критикуван за несовесно работење од представниците на меѓународната заедница кај нас. Оценската мисија НЕУ, која влеза во советот по избивањето на скандалот со разрешувањето на екс-председателката Весна Дамева, даде 40 препораки ова тело самото да се реформира, но досега ништо не видовме од тоа. Исто така и последниот извештај на Европската комисија говори за партиски влијание и непотизам при избори на судии во судскиот совет.